Рим. Империја што владееше со светот. Но зад неговиот сјај се крие една приказна. Приказна што никогаш не се случила. Ромул и Рем. Близнаци спасени од волчица, оставени на суровата судбина. Легенда што Рим ја претворил во историја. На Рим му требала приказна за божествено потекло. Мит што ќе ја оправда нивната моќ. Мит што ќе ја објасни нивната судбина. Не случајност, туку предодреденост. Античките историчари знаеле дека ова е мит. Полибий, Дионисий од Халикарнас предупредувале. Но Рим ја избрал легендата. Легендата пред вистината. Императорите тврделе дека потекнуваат од Ромул. Сенаторите ја ширеле таа приказна, а народот верувал без сомнеж. Така, митот станал закон. Но археологијата е јасна. Нема волчица, нема чудесно основање. Само мали племиња што се обединиле полека околу осмиот век пред нашата ера. Најголемата легенда на Рим не е само приказната за Ромул и Рем, туку моќта, една легенда, да стане темел на цела цивилизација. Историјата учи дека приказните владеат подолго од фактите.